Почитувани граѓани, денес сме тука пред судот за да изразиме револт од незаконското одредување на притворот на господинот Сеат Кочан. Сметаме дека ваквата одлука на Специјалното јавно обвинителство е нарачка на СДСМ, со цел да се нанесе удар на еден од највидните членови на бошњачката заедница во Македонија. Намерата на СЈО е по диктат на СДСМ да изврши притисок на бошњаците во Македонија, особено оние кои се најугледни и највидни, со цел да се замолчат во време кога се прави обид да се протуркаат другите интереси. Затоа СЈО прави хајка по Сеат Кочан, бидејќи тој е човекот кој многу и помогна на бошњачката заедница во Македонија да се издигне силно и политички и општествено. Нам ни е јасно зошто удираат по Сеат Кочан. Не им смета неговиот углед, авторитет, успех да ги издигне бошњаците на нивото кој тие го заслужуваат во својата земја Македонија. Ние нема да подлегнеме под тој притисок. Затоа сме денес тука да порачаме дека бошњаците гледаат каква политичка игра се обидува некој да ја направи преку СЈО. Ова што СДСМ се обидува да го направи преку СЈО е срамно и целосно потценување на бошњачката заедница во Македонија. Ние сме длабоко разочарани од работата на СЈО, која, освен како партиска испостава, која треба да придонесе во редефинирањето на државата, нема апсолутно никаква друга функција. Доколку СЈО работеше по словото на законот и ја почитуваше правната држава, немаше да носи вакви политички мотивирани и незаконски одлуки. Ние, бошњаците, сме против селективна влада. Благодарам. Само името и презимето? Нермина Ќорови. Ајмо. Слобода за Сеат! Слобода за Сеат! Слобода за Сеат!